Момент многу се поголеми шансите СДСМ да биде водечка партија кај Албанците во Република Македонија, отколку СДСМ да биде водечка партија кај Македонците во Република Македонија. Всушност, СДСМ на крајот мора да заврши како Сириза, составена од три дела. Едниот дел кој наликува на старото СДСМ, вториот дел составен од Албанците, можеби Теута Арифи или Ермира Мехмети, односно луѓе кои гледаат дека пропаѓаат структурата во ДУИ или нивните позиции во рамки на ДУИ, тие да преминат во структурите на СДСМ. И третото е СДСМ да биде составена од тие првенци на тој невладин сектор во рамки на Република Македонија. И таа симбиоза на Сириза варијанта, СДСМ, невладин сектор и одредени албански структури ќе ја направи многу кревка позицијата на СДСМ на македонската политичка сцена. Меѓутоа, во овој момент Зоран Заев нема никакво друго излезно решение освен да ја турка таа стратегија и тоа сценарио. Проблемот не е што ни рипаат на бродот, бродот од сериозна политичка партија после 20 кусур години стана невладина организација на Џорџ Сорос. Веќе СДСМ, со име СДСМ.